По добро утро и по светла иднина. Ова се дел од очекувањата на струмичани од исходот на предвремените парламентарни избори. Тие денеска го остворуваат своето граѓанско право на глас на вкупно 83 избирачки места. Според нив, овие избори треба да бидат патоказ за подобра Македонија. Надеваме се најдобро. Надеваме се, оти ќе биде добро. Сите за тоа гласаме, да биде добро. Не знам тоа не го реши политичарите, ние да се дојдем да гласаме. Чекаме на поарна да одеме, дали ќе биде, не знам. Мислам да на по-добро да бидеме, да нема криза. За по-добро се очекуваме. Да. Идеарно за сите, родиќе. И да сме здрави и живи, и да има пари, пензија да има всичко што треба, родиќе, да имам добар живот. Сите избирачки места од југоистокот утрово биле навремено отворени. Според информациите на Обштинската изборна комисија, нема регистрирано нарушување на изборниот процес. На почетокот на изборниот ден, сите 83 избирачки места се навреме отворени, не се пријавени никакви покрупни забелешки или нарушување на изборниот процес. Вчера беше изборен ден за гласачите кои се пријавени како болни и немоќни лица и за гласачите во казнено-поправните установи. Гласањето со болните заврши во најдобар ред, не бе регистрирани никакви нарушувања на процесот. Имам информација дека голем процент од пријавените го остварили своето право на глас. Исто така и во казнено-поправното установ затвор Струмица гласањето беше уредно, завршено беше навреме и таму немаме забелешки. Според информациите од изборните комисии од Југоисточна Македонија, изборниот ден поминува во најдобар ред. Гласачите континуирано го остваруваат граѓанското право.